Добро утро, драги гледачи на утринската програма на Телма. Се јавуваме од Штип. Утринава поводот и секако разговорот со нашиот соговорник ќе биде планината. Со нас и со вас се познатиот за штипската јавност, но и секако меѓу планинарите Љупчо Георгиевски Џими, кој што ја издаде книгата Планинарска школа. Со овој човек има за што да се разговара и во делот и на планинарството, и во делот на откривањето на пештерите, меѓутоа поводот ни е токму објавувањето на неговата книга Планинарска школа. Господине Георгиевски, честитки за книгата. Благодарам, благодарам. Беше некако време да се издаде овакво нешто. Токму заради причината што во последнава година, веројатно заради короната, луѓето почнаа многу помасовно да одат во планина, но одењето некако хаотично и неподготвено, па имаше случаи дури на несакани последици. Тоа беше и поводот оваа година што работев на книгава, со цел да им ја доближам планината на луѓето, на оние кои прв пат одат на планина, да се здобијат со основни информации за планината, да знаат барем малку да се подготват. Ти планината е убава, нормално, и во секоја доба и зиме и лете, меѓутоа многу брзо се менуваат условите на планина и така да многу лесно може да се заглави на планина, па убавината да се претвори баш во кошмар. Тоа ми беше поводот за да почнам да... Што е секој што ќе ја земе книгата в рака, што може да прочита во неа? Гледам, има основни работи што еден човек, рекреативец или планинар треба да земе за да отиде на планина. Но и треба и секако и знаење да има. Абсолутно, абсолутно. Незнаењето е баш една од субјективните опасности. Уште по-конкретно, често пати се зезаме на таа тема, најдоминантна е субјективната опасност, нездрави сваќања. Кога луѓето толку наивно одат во планина, ништо не прочитаат за тоа што ги очекува таму, во какви услови ќе одат, не знаат каква опрема да понесат со себе, дали ќе ги стемни, дали ќе бидат приморани да останат, да преноќеваат, и ред други неочекувани работи, и токму тоа ќе го најдат тука. Почетниците ќе се добиат... Што е, почетниците треба прво и основно да земат за да тргнат на планина? Така, најважна е желбата. Така, нема дилема. Во секоја доба одењето во планина, за да одите во планина, желбата треба да биде. Никога не можете да натерате со сила да оди. А за да му биде задоволство и да се чувствува комотно, најнеопходна е елементарна опрема. Обработена, сакам да речам, тука десетина поглавја, меѓу кои првите два дела се баш теоретиот импут се дава, кај што се наведени темите за планинарска опрема, за опасностите кои се не чекат во планина, ноќевањето во планина, исхраната во планина. Се тоа најизглед познати елементарни работи, меѓутоа убаво е да се преиспитаат самите, читајќи го ова, да проверат дали се на вистинскиот пат. Необходна е основна опрема. Угодни чевли, разгазени чевли, што не значи дека секогаш треба да бидат од најскапите. Битно е да се разгадени, да се комотни. Комотна опрема како панталони, в зависност од периодот во кој се оди во планина, погодна ветровка или диага, топла, без капа, без ркавици на планина не се оди, затоа што и во летниот период може да се случи да температурите нормално со висината опаѓаат, па да не се најдат во ситуација да им премрзнуваат раците. Значи, елементарна опрема, голема желба и подготовка добра, да се знае каде се оди. Така, да ни кажете, дали е скапа рекреацијата, планинарење или пак планинарството како спорт? Некои делови, планинарењето опфаќа повеќе активности. Оној рекреативниот дел е
Нема проблеми, мислам, со она што го имаат луѓето дома, може да направат така наречено или излетничко планинарење, кога не е потребна скоро никаква дополнителна опрема, реко за чевлите само да им се угодни. А додека некои специјалности во алпинизмот, скијањето и те како коштаат. Може да што е така скапа. Вие сте член на планинарското друштво Лисец. Тоа постои веќе 52 години, ми се чине. Да, да. Така, да ни кажете, вие сте и исто така и одамна и планинарски водич и спасител во планина. Колку нашите планини се опасни овде, еве на пример една Плачковица. Имавте ли такви ситуации да пронаоѓате, има ли интерес од страна на луѓето да ја видат, да ја запознаат Плачковица? Како не, како не. Прво неколку збора, точно Лисец е формирано декември 69 година. Јас сум еден од основачите на Лисец. Тоа значи цели 52 години активности во секакви услови. Тој период, почетокот се правеа на ниво на федерација, односно како пленарски сојуз во тоа време, се права организирани курсеви, стручно способување на кадарот и секое друштво си пракеше, така да во сите пленарски друштва има способени кадри. Прво се одеше на курс за водичи во летни и зимски услови. Јас го завршив првиот курс 70-та година, сега на Кожув, курс за водичи во летни услови, потоа во зимски услови, 73-та заврши курсот за спасување во летни услови, 74-та спасување во зимски услови, потоа се одеше на курсеви за алпинизам, 76-та ги заврши курсевите за алпинизам во летни и во зимски услови. Тој период се текнав со звање 74-та, од 74-та сум планински спасител. За да го продолжам тој развој надвор од Македонија, тогаш во Југославија, во Словенија полагав за сојузен инструктор за спасување во планина. Некаде 86-та, 87-та ја водев и комисијата за водичи во Македонија и во тој период се излегува звањата, значки, планинар, водич. Носител сум на значка број 1 во Македонија, но после тоа почна да се уведуваат лиценците и сега, за да се води стручно група, е необходна лиценца за планинари водичи, која се стекнува. Федерацијата на планинарски спортове организира такви стручни обуки и секој оно што сака да води група ќе треба да си ја следи процедурата и да се стекне со звање пленар водич за разни услови, летни, зимски. Колку ни е убава Плачковица? Еве овде до нас е во Штипе Плачковица, гледаме нонстоп граѓаните како за време на викенд излегуваат, го посетуваат исто и така и планинарскиот дом Вртешка. Плачковица е прекрасна. Целиот мој интерес за планината почнува од Плачковица. Што стариот планински дом на врвот на Турте, планински дом Младост, кој сега се распаѓа, беше местото кај што започнуваа сите наши активности. Плачковица е наистина прекрасна во секое време, нуди добри стази не и за почетници, и за поискусни планинари. Но убавината, велиме, убаво е кога е вака сончево. Меѓутоа, знае да биде и многу непријатна. Сме имале многу непријатни ситуации, многу акции на спасување, кај шо од Туртел, горе кај врвот, сме биле во ситуација да пренесуваме повредена кичма, што е абсолютно тежок случај во такви услови да се пренесе 18 километри на раце, зимно време, човек со повредена кичма, е стварно сериозен потврд. Меѓутоа, од секоја сме воделе сметка за отручувањето на кадрите, имаме доволен број на подготвени водичи, спасители, алпинисти, така да можеме да одговориме на потребите, барем за овој регион тука, да посетите бидат безболни. Еве да ни кажете, колку до сега врвови имате освоено? Тоа
teško je evidencijata, točno ne sam je vodil. Da, da, sigurno, sigurno. По високите врвови, уште во почеток од кога се стремевме да својуваме врвови, почнуваме нормално околината, дока прво во Македонија сите повисоки врвови, па околината почна во Бугарија, сите повисоки врвови, таму е Пирин, нашата желба секогаш таму не влечеше. Рила, како највисок врв на Балканот, планините низ Југославија, сите над 2000 метри, Словенските Алпи, кај што поминував голем дел од своето време. Норвешка, горе дури 400 км на поларниот круг, топен врвот, еден од повисоките и во Африка на високи атлас врвот, Тупгал. И така. Некој не е секогаш во висината проблемот. Планината, секоја планина има своја убавина, така да ајде една од поважните акции во Југославија тогаш, не, 7 луѓе од тука воде група која ја го помина цела Југославија од Вардар до Триглав, една од ретко тешките акции за месец дена требаше да се поминат околу 1200 км, нешто што ајде. И во какви услови патувавте? Читав токму пред да дојдеме на разговорот, читав сеќавање на делот таа група. Имаше интересни моменти, нормално. Време, период кога бевме на друга држава, кога немаше проблем да се помине ниту низ Косово, низ Босна, низ Црна Гора до Словенија, тоа пат без никаква логистика, без никаква поддршка, сами 7 луѓе во планина, што чуваше да по 2 дена немаше што да каснеме. Луѓето ни оставија добар впечаток, неверојатно, луѓето на планина се толку пријатни, дочекливи, срдечни и не оставија никаде без храна и без сместување. Интересни акции или акцијата до Куќата на цвеќето 82 година, тоа се 440 км исто така. Без некаква логистика, само одење за 9 дена да се поминат, што беше како вовед за оваа поголемата акција. Има многу, многу интересни активности, секоја акција си дава свој шмек, има своја убавина. А ви благодарам на разговорот и сосема на кратко да ни кажете што треба еден влюбеник во природата да направи кога тргнува на планина. Убаво прашање и баш со тоа сакав да го испратам како порака до луѓето, да ја сватат планината сериозно. Сите се фалат, еве, бевме ваму, освоивме врв. Планината не можете да ја освоите. Секогаш ќе биде пред нас да ни ги понуди своите убавини, меѓутоа добрата подготовка, сакам да нагласам, е многу битна. Подготовка во секој смисло, не само физички, да бидеме спремни, да имаме малце соодветна опрема за тоа, меѓутоа и да се наоружаме и со знаење. Сите сакаат да одат на планина, меѓутоа е интересна работа да многу малку луѓе сакаат да читаат, да се едуцираат за планината. Да знаете точно дека ќе одите, дали има таму некој дом или нешто, место за сместување, што ве очекува во најлоша ситуација, на магла ќе ви го поремети целиот ред и ќе се најдете во многу тешка ситуација. Значи, подготовка сериозна, во смисол на тоа што не очекува, каде одиме прво да знаат, што не очекува таму и да, согласно тоа, соодветно се и подготвиме и физички и со опрема. Ви благодарам на разговорот. Се надевам дека напролет ќе одиме во Плачковица и она друга ваша љубов и желба, тоа се пештерите. Така. Да им ја презентираме убавината на Плачковица пред нашите гледачи на утринската програма на Телма. Благодарам вас. Почитувани гледачи, ова беше разговорот со нашиот планинар Љупчо Георгиевски Џими, а поводот беше издавањето на неговата книга «Планинарска школа». Ви благодариме на вниманието и секое добро.